Кога на Манчестер Юнайтед. Значи вие сте со господинот Стефан Анжија. Не ми мислите дека сте многу повеќе. Значи ако кажам дека господинот Муковски ќе навива за Реал Мадрид. Реал Мадрид. Ја за Манчестер Юнайтед. Ќе победат ли? Ќе биде, се надевам. Имате ли прогноза некоја? Не. Оставате на ќе живеам во натпревар. Убава вечер.